Aqui é a nossa seca e me causou o challenge. A nossa seca, o primeiro challenge, me retiro toda a lampa, E siga, eu não estou dando nem pra vão. E dobra a seca e vou. Челлендж и завершен. Анастасия, повторю челлендж. Дали гледате, мислим. Ролята там, не чекам. Малко и ранеца да го потърна. Не ми се сега лови. Опа, поле. Морам на... На ова да не дека. Ау. Добре, да видим ще къде е третият челлендж. И да видим къде е третият челлендж. Добре, следният челлендж е от това лампа. Но там, там на краищата свети, ако е можете да видите. Да изсърчам за 5 секунди. Всяка спорта. За 5 секунди. Добре, да видим що е четвъртият изазов. И третият челлендж. Не, кой челлендж е? Добре, не има връзка. Ало, петият. Петият челлендж, да кажем. Анастасия ще ми го даде. Е от това светло до там. Това е третото. Докъй ще търча. Ето това там. Добре, бака под коцки. Вака, под куцки. Ай, подумай, камерман. Е, така. Е, вака, под куцки. Вака, паднам! Ове, веруйте, е тежко. И така, да е там. И сега, после не няма време.
снимай. Значит, почнем. Иона, ну что, Иона, можешь? Котишко. А малувай на персті пус. Щенок. Я не знаю. Що? Я не знаю, що я челлендж. Ау! Анастасія знає, ти що мені дати челлендж? Довгий там кофічот. Там все. Вода. Туалет прошу залишився. І да. І вони кажуть, ти будь можеш. І після того ми дали челлендж. Тільки не си сам карти вці. І вака, да ми вісі. А, це вода, я пошту. І да не кабіла. Тука ще не гляти саме малку. І значить вака тука ми, я вака не мене ще з'їв, і баки вікам, о, вака сіго з'їв. Значить. Добре, а у нас є челлендж, там ми не грали, що? Добре, добре. І ще, Анастасія ми дали челлендж з додом там, і на нікай мало дитя там кажемо здраво. Айде. А мы слышим блиц. Ай, мне это ж конта, ай. Ай, ну сиди, а? Ладно, дай, дай мне. Ви! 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 Ви!
Никоя. А Никоя? Здорово, мама. Никоя, молодец. Ай, на то, выйди на то. Ано. Ано. Здраво. Окей, значит, я вытерлинке заворачен. Чувак, и там и мы все надеты на лист долго. Я смотрю вака, да снимам, чекай, блич. Е, вака, да снимам, да не му я видите фацата на YouTube. И сега вака, значи, я с вака водам. И вака му викам, Ана, здраво. Значи, то е Анастасия, ми го каже, што е таму. Там. Че, во моментах ми е камерно. И да, уше неколку... Уше еден, два челенджи, то е тоа. Добро, значи Анастасия ми даде невета вака тревата. Тука пишува, ве молиме, не гаджете тревата. Но Анастасия ми даде челендж вака, оваа трева да е изгазам. Така да е изгазам, изгазам. А зашто тогаш ги ставија огради и пишува плюса, јас додам да газам. Добро, тоа Анастасия ми го даде, така да се морам да го испунам челенджот. Дај да се прекачам. Ај, Анастасия, фати. Снимај ме. Снимај ме, како се прекачувам. Добро. Не ме зези, тука имало, гледајте. Тука имало... Ама добро, дај се. Влези, влези, влези. Сега вака да ја изгледам, значи... Ляко не иска да... Значи, таму има една чичка, таму шо седи. Ако не ми не видам... Не може ме не ја казвам да треба. Ти сега јас ќе лам тука да ја изгледам, замислете. Значи... Сен пак, ако сакате, јас нам... Лам челенджи на Анастасия, шо е таму. Стиснете лайк. Лесите ми гледат. Ева, ако не верувате, еве, от таму вака газам. Се уше таму. Сакате некој полнок видео, исто стиснете лайк. Пишете во коментар. Еве, скоро тука да дојнеме. Значи, еве, вака, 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 вака. И вака чело ова како изгасам. Еле, таму е чичкото ме гледа во моментот, има ще да там. Да. Или ќе кажам топката тука ми отишла. Нем се да кажам. А кај е Анастасия? Видете, ни видеа нема. Мене ми е само дека ни видеа нема Анастасия. Леле се криела позади мотор. Тргни се. Добро. Там има еден човек, кој го гледа на мене. А не најдов. Не го најдов топчето. Морав да кажам дека не сум нешто од топчето, дека ќе ми искажа. Еве, значи, пишува ве, мој му не газата трябата и са јас овака да дојдам да ја газам. Се морам нуша малко да ја газам, така чисто. Ау, шо е ваше шпи? Мислам дека е гумче. Добар. Ау, доволно облезањето. Значи, јас вака два круга свртах. Сам морам да излизам дека таму е еден чичка вака. Е, вака, значи. Анастасия, дојди! Се иде Анастасия малку да ме поснима. Ана, да ви покажам. Тој таму
птичко то? Како ме гледаш? Да ви покажем како. Еве, снимай ме. Дръж, отпадай. Иначе ова е Јован од будучност. Во ова видео има една грешка. И субскрајбнете се на овој канал и стиснете лайк. И напишете во коментар која е грешката во ова видео. И тој што ќе напише точно ќе ми ставам срце. И во едно од наредните видеа ќе кажам што е грешката и кој ја погодил. Така да стиснете лайк и субскрајб. И напишете во коментар која е грешката, ама субскрајб и лайк. Субскрајб дека ако стигне тоа видео, јас ќе го кажам, например, тој, а тој нема да знае дека он е победникот, например. Затоа стиснете лайк и субскрајб. И напишете во коментар и ние се гледаме во следното видео. Чао! Ото морам да го скажам.